Денеска ми беше навистина задоволство да бидам гостин на Сдружената оперативна команда на армијата на Република Македонија, која што е буквално столбот на македонските вооружени сили. Ми беше драго што сум денеска тука, уште еднаш да потврдам на крајот на месец јануари, дека оваа година, овој јануари, практично започнува исплатата на 10% на зголемените плати на целокупниот персонал во служба на армијата. Покачување кое што навистина долги години не се случувало и кое што покажува дека оваа влада ќе води сметка за подобрување на животниот стандард на вработените во армијата на Република Македонија, а со тоа и ќе зголемува и подобрува борбената готовност на нашата армија. Денеска разговаравме и за други потреби, и интереси, и приоритети, и предизвици со кои што се соочува армијата на Република Македонија. Еден од тие предизвици е и недостигот на млад кадар. Долги години бројот на особено професионални војници, но и подофицери во армијата стагнира и се намалува. Во изминативе две години, повеќе од 400 припадници на армијата, војници, подофицери, па дури и офицери, ја напуштиле од различни причини армијата на Република Македонија и сега веќе тој недостиг е многу видлив. Затоа, како што најавив и во Сдружената оперативна команда, задоволство ми е да најавам дека оваа година во три дела ќе извршиме прием на нови 375 професионални војници во армијата на Република Македонија. На тој начин ќе ја подмладиме нашата армија, на тој начин ќе им понудиме шанса за воена кариера на еден дел на нашите млади и на тој начин ќе зголемиме борбената готовност, но и капацитетите на армијата на Република Македонија. Овој конкурс ќе го спроведеме во три дела, ќе започнеме уште во првата половина на февруари. Целта ни е младите да добијат информација за тоа кои критериуми се необходни и оние кои што немале прилика доброволно да служат војска, да имаат шанса тоа да го направат и да конкурираат во вториот или во третиот рок. Овие 375 професионални војници навистина ќе значат многу за подмладување на составот, но тие ќе покажат исто така дека владата е спремна да инвестира во подобро опремена, подобро подготвена, па и подобро платена армија на државата. Тоа беа информациите, дискутиравме и за други предизвици, како да ја подобриме логистиката, како да ги подобриме капацитетите на армијата на Република Македонија и навистина сум благодарна што добивме многу добри совети. Ако има прашања, повелете. Уште еден рок ќе биде пред почетокот на летото, а последниот, третиот рок ќе биде кон крајот на оваа година. Значи, за оваа одлука имаме обезбедено средства во буџетот, за оваа одлука имаме обезбедено поддршка од Министерството за финансии. Се покажа дека, навистина, најавите кои што ги кажуваме, се најави кои што не се дадени од ракав, туку се најави кои што се базирани на бројки. Ја се сеќавам една од посетите која што имав со Министерот за финансии во касарната во Штип. Тогаш ги најавивме првото зголемување на платите во армијата. Свесна сум дека многумина припадници на армијата не беа сигурни дали треба да веруваат или да имаат сомнеш околу таа најава. Сметаа дека може би е дадена во предизборен контекст, сметаа дека може би е само ветување кое што ќе биде одложено. Денеска ми е драго што можам да потврдам дека решението со кое што се дефинира бодот во платите во армијата го подпишав во текот на овој месец, тоа е важечко и првата плата во 2018 ќе биде плата зголемена за 10%. Покажавме како влада дека она што го најавуваме, тоа се случува и се реализира. Во ово годишниот план за јавни набавки влезе и значителна сума со која што ќе може да се обезбеди униформа практично за секој припадник на армијата на Република Македонија, основна и резервна униформа. Сега очекуваме припадниците, односно надлежните служби во армијата да подготват техничка спецификација за да почне процесот на јавни набавки. Меѓутоа, пари
во буџетот за оваа намена се обезбедени и сакам еве да ги повикам и текстилните компании во Република Македонија во консултации со нас, ке имаме технички диалог, ке ги презентираме некои од овие барања да се вклучат за да добиеме и по-квалитетна и по-добра, а по можности домашно произведена униформа.